Ова сум јас во 21-ва. Повреден и во болка. Ова се пет вежби кои ме спасија од shin splints. Истегнување на стапала, со што се ослободува тензија и истегнува најдолгиот мускул во телото, кој започнува од големиот прст. Tibialis raises, подигнување на стапалата со мускулите кои се наоѓаат на коската тибија. Колку се појаки, толку повеќе сила превземаат од стапалата и долниот дел од нозете, што е многу важно за shin splints. Подигнување со листови за зајакнување на горниот дел од листовите и скочните зглобови. Подигнување со листови со свиткани колена за зајакнување на долниот дел од листовите кои ја штитат ахиловата тетива. Pedersen Step Up. Оваа вежба е за целосно зајакнување и баланс на долниот дел од ногата, кој често се запоставува. Откако го научив ова, еве сум денес.